Со учество на делегати, активисти, функционери и поддржувачи во Домот на културата во Тетово, партијата Влен го одржа основачкото собрание. Ко-председателот Билјалка Сами истакна дека ова е уште еден важен чекор во историскиот пат за обединување и консолидирање на Влен. Тој критикуваше претходната власт велејќи дека работите и прашањата што не успеале да ги решат 24 години, Влен ги прави за 24 месеци. Atyre ua kemi lënë zhurmën dhe fjalët boshe. Ne ju kemi përveshur punës dhe projekteve. Sepse jemi të bindur se shqiptari e vlerëson punën, e vlerëson punëtorin, e vlerëson të ndershmi dhe të drejti. Na pret punë në teren. Nga java që vjen, do të dalim në vizitë të gjitha strukturave lokale, nga ku do të prezantojmë punët të cilët janë bërë dhe ata të cilët na presin. Ко-председателот Изет Меджити оцени дека овој основачки собир представува следен чекор кон зајакнување на Влен како политички субјект на албанците во Македонија. Këto 2 vjet të Vlenit në qeveri kanë dëshmuar se kur shqiptarët janë të bashkuar, kur përfasohen me dinjitet dhe kur punojnë me përgjegjësi, rezultatet janë të prekshme dhe shqiptarët marrin hise reale që u takon nga buxheti i shtetit. Dhe po, ne jemi në shërbim të qytetarëve, në shërbim të shqiptarëve. Dhe pikërisht për këtë arsye kemi këto rezultate. Подпредседателката Мимоза Муса истакна дека Влен ја избрал патеката на обединување и граѓански интерес, представувајќи модерна, сериозна десноцентристичка алтернатива заснована на семени вредности, меритократија, застапеност на жени и одговорност во владењето. Në një kohë kur shumë kush investon në ndarje, ne zgjodhëm bashkimin. Sepse në një kohë kur politika shpesh matet me interesa të ngushta, ne zgjodhëm interesin qytetar. Инаку Влен првично беше формиран како коалиција помеѓу 5 опозицијски албански политички партии пред парламентарните избори во 2024 година. По изборите Влен стана дел од владеачкото мнозинство, влегувајќи во владата предводена од ВМРО ДПМН. Поради ова беше остро критикувано тогашната опозицијска ДУИ, бидејќи таа имаше повеќе пратенички мандати во рамки на коалицијата Европски фронт. Сега Влен функционира како една партија со 2 ко-председатели, 1 генерален секретар и 2 подпредседатели.